Добар ден, почитувани гледачи, добре дојдовте и во денешното ново издание на Визита. Последно за оваа работна седмица. Знаете дека од понеделник до четврток секојдневно се дружиме заедно со вас. Веќе од прилика 2 недели сме во нов термин, но верувам дека лесно се навикнавте и се прилагодивте и на сето тоа. Повторно речиси 1 час заедничко дружење со вас. Темата за која денеска зборуваме во Визита е пренатална генетска диагностика. Почнуваме со анкетата на граѓаните што ја направивме пред неколку дена, а веднаш потоа ќе ви ја представам и докторката што ни доаѓа на Визита и ќе почнеме со разговорот кој верувам со внимание и денеска ќе го проследите. Не интересира господја во ваше време како било, дали во текот на бременоста сте имале гинеколошки прегледи и дали често сте ги посетували истите? Имаше Душо, имаше често идешеме на... Ја имам 3 деца родени, 2 ќерки, сини, 2 параунука имам и 6 унуци. Дали во ваше време, вие кога имате деца, така сте имали? Имам, да. Да ви се живи и здрави. Така, дали во ваше време, во моментот кога сте биле бремена, сте правеле редовни прегледи? Да. Со маж гинеколог. Так. Башка маж гинеколог. Редовни На летот прегледи. мина вистинскиот човек. Да. И син гинеколог сега. Современата диагностика, ова нашава сега што имаме, нуди многу можности со кои во бременоста рано би биле откриени евентуалните проблеми. Знаете ли кои се тие? Па Душо, што знам како да ти кажем, они тие проблеми сега те може да биде нешто, ако нема тие контроли, ако не идат, нели? Вие сте ги направиле ли тие во текот на вашата А бременост? ние за нашата бременост беше другото времето. Тој имаше преку тој ултразвук некој, така се слушате. Така би. А сега мора да има тие ехо, значи тој дете дали исправно, а так какво ти го дае Господ, какво ќе си ги родиш? А немаше тогаш тие цетегиња, такви работи, немаше. Немаше такви работи. Не сум ги направил. Пошто немаше можност кај да се направи. Тогаш што имало само ултразвук, не? Да. 78 година ултразвук само. А сега, да не се изразам погрдно, имаат све, па пак му умираат. Да, веднаш во овој момент да ви ја представам и докторката, да посакам добре дојде за доктор Маринела Василевска, цитогенетичар, шеф на цитогенетската лабораторија во клиничката болница Аџибадем Систина. Добар ден и добре ни дојдовте. Добар ден, благодарам на поканата. Така, може би имаме денеска малку поспецифична тема. Пензионерите ни се поголемиот дел и повозрасните, нели, на гледачите, меѓутоа секогаш тие имаат што да пренесат на помладите. И од анкетата што ја видовме, не успеавме да најдеме трудници или некои помлади, нели, жени кои што би ни кажале што е она што денеска така се нуди, дали го применуваат. Да, ако споредуваме минатото со сегашноста, многу работи се изменети и многу Точно работи одат во прилог на денешните трудници. Точно така. Така, пренаталната диагностика, пред да преминеме и да се надоврземе на пренаталната генетска диагностика, што е всушност и која е нејзината цел? Па пренатална диагноза е збир на техники со кои што се определува здравјето, состојбата и развојот на нероденото бебе. Тука, кога велам збир на техники, мислам, како што кажа гледачката, на ултразвучните техники, ултразвучна диагностика или позната еходиагностика, како и биохемискиот скрининг, односно трипл тест, понекогаш познат како приска тест. Тие се методи кои што се широко достапни за јавноста, за пациентките релативно ефтини и може секој да ги примени. Доколку има одредени отстапувања кај овие методи, тогаш мора да се премине кон пренатална инвазивна генетска диагностика со методите на хорион биопсија и амниоцентеза, како би можела да се утврди хромозомската состојба на бебето и на крај да добиеме комплетирање на таа пренатална диагноза што ја спомнав. Така, дали со ултразвучните прегледи може да се откријат одредени Генетски состојби, генетски состојби? Значи, со ултразвучните прегледи, топло ги препорачувам, секоја трудница треба да редовно ја контролира својата бременост и со ултразвучните прегледи голем дел од хромозомските абнормалности може да се детектираат, затоа што хромозомската промена носи и промена на карактеристиките на плодот, кои што со ултразвук може да се детектираат. Така, споминавте инвазивна диагностика, диагноза и неинвазивни скрининг.
Точно процедури така. би можело така да се каже Па и сега така. да ни подобјасните. Да, инвазивно, неинвазивно, често пати го слушаме, ама сепак има разлика и мора да се подобјасни што значи. Неинвазивни методи, како што спомнав, се ултразвучната диагностика. Сите знаат како изгледа таа. Исто така биохемискиот скрининг, каде што се зема само крв од вена на мајката и се одредуваат одредени хормони таму. Меѓутоа, пренаталната инвазивна диагностика, хорион биопсија или амниоцентеза, вклучува внесување на многу тенка игла преку стомакот на мајката во хорионската обвивка или во плодовата вода, земање малку материјал за понатаму да може да се изврши пренатална генетска диагноза, дали ќе биде тоа кариотипизација, односно одредување на бројот на сите хромозоми кај бебето, или ќе биде некоја поспецифична молекуларна метода, доколку во фамилијата има потреба за такво нешто. Така, ако споредиме со порано, барем од она што јас се сеќавам, возраста на трудницата беше пресудна за да мора да се направи амниоцентеза, не се споменуваа некои други работи. Само велеа на 35-та година мора да се направи. Па не мора, значи се тоа зависи од пациентката. Препорака ќе биде дадена. Секако, над 35 години има препорака секогаш да се направи хорион биопсија или амниоцентеза, во зависност од тоа што докторот бара и што видел на ултразвук и така натаму. Меѓутоа, нели, не можеме да им наметнуваме на пациентите диагностички тестови. Треба они да сакаат и да можат да ја направат. А пак и обратна состојба или ситуација кога се препорачува дека не мора да се прави, а трудницата настојува, инсистира и сака да го направи тоа? Значи, анксиозноста на мајката, независно од возраста, е сосема доволна причина да гинекологот од нас побара како генетичари цитогенетска пренатална диагностика. Така, го споменавте приска тестот, каков е всушност, што значи и кај кои трудници се препорачува? Да, значи биохемискиот тест, трипл тест или приска. Постојат неколку типови, има дабл тест, трипл тест, квадрипл тест. Се наметна во Македонија како некој вид на национална стратегија и многу гинеколози, матични и другите приватни, тие ја нудат оваа можност кај трудниците за да може да се детектираат тие пациентки кои што имаат зголемен ризик за одредени хромозомопати. И сега да објаснам дека приска тестот е компјутерска програма, односно софтвер, во кој што се внесуваат повеќе типови на податоци. Прво, нели, се зема крв од мајката и се одредуваат нивоа на одредени хормони, кои што во даден дел од бременоста треба да имаат одредени вредности и тие податоци се внесуваат во компјутерскиот систем. Потоа се внесува вредноста за нухалната светлина или вратниот набор, исто така како податок, што значи дека пациентката морала веќе да посети гинеколог за да го даде тој податок за приска тестот, се внесуваат незините години, се внесуваат одредени демографски податоци, начин на живење, употреба на цигари, социјален статус и така натаму. И на крај со сложен математички алгоритамски систем се извлекува одреден ризик за некоја хромозомопатија. Ќе дадам прост пример. Значи, доколку пациентката има ризик 1 на 1000 на трипл тестот, тоа значи дека има низок ризик за пример, да дадеме за Даунов синдром. Доколку има ризик 1 на 18, има висок ризик за Даунов синдром и треба да се направи пренатална инвазивна диагностика, да се направи хорион биопсија или амниоцентеза. И сега не секоја пациентка треба да биде подложена на овој тест, затоа што, да речеме, доколку пациентката има 40 години, со самото внесување на податоците 40 години во софтверскиот систем излегува ризик. И не мора да се прави тој тест, затоа што ние сите знаеме дека пациентка на 40-41 година има ризик 1 на 80, најмалку 1 на 80 за Даунов синдром. Така да не секоја пациентка треба да го прави овој тест. Најчесто прават пациентките под 35 години и со релативно уредни ултразвучни параметри. Така, ризикот за Даунов синдром со возраста на мајката се зголемува? Се зголемува, да. Така. Пропорционално.
Препораката ќе биде што 35 порано години. така да се Па да, формира може да се семејството каже, и да се да. проширува Да. семејството. се Кога ја споменавме амниоцинтезата, ризик постои ли тука при изведувањето на самата и кој е ризикот, бидејќи постојано и најголемиот страф е треба да ја направам, треба да се направи, ама што ќе се случи од самата процедура, постапка и ризикот да не се изгуби плодот. Така, значи веќе 20 на години се кажува еден ризик за амниоцентеза од 1%. Значи 20 на години, дали се пациенти, дали гинеколози, дали матични доктори, сите го знаеме тој податок. Меѓутоа во реалноста ризиците не се толку големи, значи има сега нови студии кои што се изработени. Ќе ја спомнаме на англиска студија каде што се направени над 40.000 амниоцентези и околу 10.000 хорион биопсии и е утврдено дека ризиците би се движеле некаде од 0,1 до 0,2% за амниоцентези и за хорион биопсија респективно. Што значи дека не се значајни разликите помеѓу пациентките кои што биле подложени на амниоцентеза и друга контролна група на пациентки кои што не биле подложени. Значи, многу е важно кај тие пациентки кај кои што мора да се направи пренатална цитогенетска диагностика, тие се веќе оптеретени со прашањето каков ќе биде резултатот. Затоа што веќе се испратени да направат нешто дополнително, значи не треба да се оптеретуваат со историски податок од 1% дека може да се случи нешто лошо на таа бременост. Морам да напоменам дека овие проценти, ниски проценти кои што ги спомнав, се однесуваат само за специјализирани центри каде што под контрола на ултразвук, во асептични услови, искусни специјалисти ќе ги извршат инвазивните важно процедури. Како, каде и кога и ќе се направи. Во специјализирани центри каде што секојдневно се изведуваат вакви процедури. Процентиве на други места не би можеле да бидат исти. Така. Кои се најчестите хромозомски промени кои што може да се појават? Сега рековме пренаталната диагностика, она што редовно треба да си се прави како преглед во текот на бременоста, а веќе пренаталната генетска диагностика, така кога треба или пак има сомнеш дека нешто може да се појави. Ние имаме доста голема статистичка бројка. Сме изработиле многу амниоцентези, хорион биопсии. И нашите проценти не се разликуваат од тие во светски рамки. Некаде околу 5% од сите што сме ги изработиле имале одредени хромозомски промени, дали на бројот, дали на структурата на хромозомите. Од тие 5%, значи помалку од 1/3 отпаѓа на Даун синдром. Исто така 1/3 би биле хромозомски промени на бројот и структурата на половите хромозоми. Тука ќе ги спомнам Тарнеров синдром, Клинефелтеров синдром, Double Epsilon, Triple X синдром и некои состојби поврзани со промена на структурата на истите. Потоа среќаваме трисомија 18, се уште доста често трисомија 13, но ние можеме да детектираме иако поретко и поголеми дупликации или делеции на хромозомите. Така, никогаш не знаеме зошто, од која причина нешто така ќе се случи. И веројатно секоја трудница кога ќе се случи нешто си вели зошто јас, нели, или пак зошто мене ми се случува, меѓутоа да. Најчесто се работи за случајни грешки во гаметогенезата. Најчесто се работи за такви, но имаме и фамилиарни преносливи хромозомски промени, кои што можат да се пренесуваат од генерација на генерација и не даваат никакви пореметување на карактеристиките на организмот. Единствено што можат да направат проблеми со репродуктивното здравје, повеќе кратни спонтани абортуси и така натаму. Така, да. Дали сите хромозомски промени може да предизвикаат психички, физички промени кај носителот? Не. Значи тоа што го спомнав дека некогаш рутински во диагностиката среќаваме одредени инверзии, балансирани хромозомски транслокации кои што мора да утврдиме дали се фамилиарни. Доколку се фамилиарни и се во иста состојба како кај родителите, не би требало да направат понатаму во бременоста проблем, а и проблем на самото дете. Иако имаме ние мерки, имаме и дополнителни методи кои што може да се употребат доколку нешто е суптилно, мало, постојат специфични молекуларни методи со кои што може да се послужиме за додиференцијација на хромозомската промена.
Така и сите тие процедури, методи и техники во одреден период се знае во бременоста кога се прават како испитувања? Да, зависи. Значи хорион биопсија од 10-та недела до 12-та може да се направи. Од 16-та па до 24-та недела може да се направи амниоцентеза. Постојат и други мерки како што се плацентоцентеза и кордоцентеза, но тие по-специфично доколку има потреба ги работиме. Не се рутински анализи. При сите оние анализи кои што ги правите и испитувања, веројатно ги гледате и оние најситни, најмали промени, така кои можеби не би се забележале или пак не би очекувале дека може да такво нешто ќе. Да, значи се трудиме на нивото на микроскопската револуција се што одстапува од нормалните вредности да детектираме. Не можеме за жал да детектираме субмикроскопски хромозомски реаранжмани и минорни делеции и дупликации како и моногени болести. Тие не можеме да ги детектираме, но затоа, доколку во семејството постои таква анамнеза, пациентите е пожелно да кажат, да запишеме и да дадеме совет како понатаму да се постапи, односно на какви испитувања да ги испратиме, молекуларни или други некои. Да, кога ќе се знае, кога ќе кажат што во семејството и во фамилијата има, така веќе уште веднаш се дава насока и препорака што треба како испитување да се прави. Да ги слушнеме гледачите, нивните прашања, па продолжуваме понатаму со разговорот. Добар ден, дали го имаме и првото јавување, повелете да ве слушнеме. Добар ден. Добар ден. Поздрав до вас и докторката Маринела. Ви благодариме. Ќе ја молам да ми одговори на едно прашање. Во постапка сум за инвитро. Имам направено кариотип во сестина и го има следниот резултат. Значи кариотип од клетки од периферна крв 46XX, каде што вика дека нема структурни и нумерички промени на хромозомите. Меѓутоа во меѓувреме имав испитано и генетски мутации во ману, каде што ми кажува дека имам присутност на хетерозиготност за ПАј, МТХФР, полиморфизми и хомозиготност за фактор 13. Ме интересира да ми каже докторката што значи ова присутност на генетски мутации и дали јас сум во таа ризична група за во иднина, не дај Боже, да ми се појават некакви аномалии на плод. Така, останете на линија. Дали е доволно ова, доктор Маринела, или сакате и нешто дополнително да прашате? Добро, ќе слушнете совет и препорака. Значи, мутациите кои што се утврдени кај пациентката не даваат ризик за аномалии на плодот, меѓутоа може да ја загрозат бременоста. Затоа ќе препорачам на истата кај нејзиниот гинеколог да ги види резултатите и да препорача соодветна терапија која што може да помогне во вакви ситуации. Но ризик за аномалии на плод не. Така, добро. Да го слушнеме и следното јавување. Добар ден и за вас, повелете. Добар ден, поздрав за вас и докторката. Ви благодариме. Сакам да ве прашам нешто. Значи, јас сум 23-та недела, вчера правев скрининг на клиника и ми кажа дека чашките на бубрезите, односно пиелони, како што ми се запишене во извештајот, ми се поголеми од што треба. Значи 8 мм левиот и 9 мм десниот. Докторката ми препорача да правам аминосинтеза, за да се утврди дали ќе имам генетски предиспозиции. Сега ме интересира дали и со само тоа што се проширени чашките, значи дека имам проблем за детето да има Даунов синдром. Значи во прискрајта што правев во 13-та недела се беше во ред, точно на резултатите не се сеќавам бидејќи ми се климатичната, меѓутоа ми кажа нема проблем за Даунов синдром. И утре сум на преглед кај доктор Димчев во сестина, меѓутоа ме интересира ваше мислење дали треба да правам аминосинтеза, бидејќи самата постапка сум слушала дека сепак има некои последици, имам 26 години, сепак нели тоа е над 35, па дали да правам или нешто ми препорачувате вие, дали овие резултати што ми ги кажа има опасност. Добро, ви благодариме за јавувањето. Така, значи проширените пиелони понекогаш се поврзани како еден дел од симптоматологијата за Даунов синдром. Ако се работи за изолиран случај, односно само проширени пиелони, а све друго во скринингот е во ред, значи може многу лесно да излезе дека нема бебето Даунов синдром, меѓутоа
искрено би препорачала пациентката, иако е млада, да си направи амниоцентеза. Така да, рековме, ако порано само возраста се спомнуваше, Точно. сега кога има и дополнителна некоја потреба, нели, треба Точно така, да се направи, да. Стравот, верувам, ќе го надмине полесно, така поддршката надевам од со околината, процентите па што и ги со еден кажав. убав разговор, нели, со стручни лица кои што убаво ќе објаснат, нели, што е, како е, како Точно се така, изведува. многу е важно односот, разговорот, Пристапот, консултацијата, советувањето и така. Така, да, кога слушаме одстрана се многу страшно ни изгледа и ни звучи, ама кога има потреба да се направи и треба да се направи. Добар ден и за следниот гледач, повелете. Добар ден, Ве слушаме. поздрав до докторката. Ви благодариме. Јас сум баба, значи, Така, сакам да да. прашам докторката колку може да ми одговори, пример за дете кое во 36-та недела на бременост, значи се покажало малку изобличена главата, значи после поредување, значи со доликоцефалија. Сега ме интересира дали должен гинекологот, значи педијатарот откако се породила, дали се должни да го известат, да ја известат мајката, или самиот родител, значи треба понатаму да открие дали деформитетот, дали има детето деформитет. Не ја разбрав баш добро. Така, еве, останете на линија само уште малку консултација со доктор Маринела. Ова што ни го кажа, не свативме и не разбравме, така? Што е до Не сега. сватив Сакате да, ќе можете ли конкретно прашањето што ви е, дали тоа се случило или пак сега во моментов е откриено? Се случило, значи, ама кој е должен, пример, дали гинекологот и педијатарот, откако ќе се породи мајката, се должни да ја известат дека детето има, пример, доликоцефалеја, значи. Не знам за каков случај се работи, колку е тоа нешто видливо, дали можело веднаш да биде приметено, доколку педијатрите и гинеколозите го приметиле тоа, би требало да можат да известат и мајката или сопругот за посуптилно тоа нешто да биде пренесено на пациентката. Меѓутоа, конкретно не сум запознаена со вакви случаи, затоа што јас не сум ниту педијатар, ниту гинеколог, туку генетичар. Така. Кај вас се, кога ќе се даде Точно. препорака да се направи дополнително испитување нели да се видат сите конкретни резултати. Да го слушнеме и следниот гледач, а потоа ќе погледнеме и блок реклами. Дали имаме уште едно јавување? Добар ден, повелете. Добар ден. Добар ден, ве слушаме. Се јавувам. Ваша гледачка ме интересира. Јас на амниосинтеза ми е откриено, мислам тоа е пред многу години, прво родено во ред, второто на 39 години бременост и се утврди Даутонов синдром преку амниосинтеза. И ме интересира сега дали е тоа наследно, например, ки мојата черка, дали тоа после може да се случи ки неа. Така. Добро, ви благодариме. Да, многу убаво прашање. Значи, се надевам дека кај пациентката бил диагностициран слободен тип на трисомија 21, односно 3 копии на хромозомот 21, а не транслокацијски тип. Доколку тоа било случај, значи доколку бил слободен тип, нема некој посебен ризик за нејзината ќерка, не повеќе од ризикот од ултразвучните параметри, од приска тестот, што би можеле да ги даде доколку девојката е млада. Доколку има над 35 години, ризиците за целата популација важат за нејзи исто. Меѓутоа, специјален ризик не. Да. Меѓутоа ќе си се прават контроли и ќе се зема прво во предвид секогаш тоа, така при на прво место, да. Во продолжение, почитувани гледачи, следува блок реклами. По блокот реклами ја продолжуваме денешната визита. Денеска на визита ни доаѓа, односно веќе со доктор Маринела Василевска го поминавме поголемиот дел од денешната емисија, цитогенетичар, шеф на цитогенетската лабораторија во клиничката болница Џибадем Систина. Зборуваме за пренатална генетска диагностика и можеме повторно токму во овие моменти да вклучиме барем уште 2 јавувања на наши гледачи за да одговориме и да им излеземе во пресред на нивните потреби, односно да добијат совет и консултација препорака од доктор Маринела. Добар ден, дали имаме гледач на линија? Повелете, ве слушаме. Билјана, поздрав првин до вас.
Многу ми е, секој пат сте ми пријатни за гледање и кога имам прилика да гледам, добра ви е емисијата. Драго ми е, се надевам и понатаму ќе бидете наш Да. редовен гледач, така. Докторката да ја поздравам. Благодарам. Многу ме бендиса, јас сум во 26-та недела бременност и сум во ред сега за сега сите прегледи морфолошки и екокардиографски се во ред, ама сум од тие трудници, имам 42 години, а одлучив да не правам ни јамни синтеза, ни овакво. Па сакам да ја прашам докторката конкретно да не одзимам од времето. Многу читав у последно време на оваа тема. Ја не сретнав никаде превенција или евентуално некаков третман доколку би се диагностицирал некаков генетски проблем. Јас да предпоставувам одговорот е многу обемен, ама на кратко, чисто да ме Ако колку што треба ќе ви одговори докторката и ќе ви каже она што е најважно. Ви благодарам за јавувањето. Благодарам за прашањето. Значи, пациентката има, колку што сватив, 40-41 една или две, години. така. Одлучила да не прави пренатален инвазивен тест. Тоа е нејзино право, како што е право на помладите да направат ако сакаат. Доколку ултразвучните параметри се во ред, доколку целата бременост тече нормално, таа би требало да очекува нормален резултат, односно здраво, право бебенце. Се надевам дека тоа ќе биде така. А во врска со вториот дел од прашањето, за тоа дали постои превенција за хромозомски промени. За жал, не постои никаква превенција. Како што кажав во емисијата предходно, процентите за појавата, инциденцијата на генетски хромозомски промени во светски рамки се исти како кај нас и со години не се менуваат. Значи, доколку пред 10 години биле 5%, сега се 4,5% или следната година 5,5%, што значи дека како и секој друг животен процес, и гаметогенезата, односно создавањето на половите клетки е биолошки процес, процес кој што е подложен на грешки. Значи, посебно кај повозрасни жени се смета дека старее целиот организам, па и нишките на делбеното вретено имаат послаб квалитет од помладите девојки, така да кажам, и затоа се случуваат тие нераздвојување на хромозомите во текот на гаметогенеза, што може да резултира со одредени хромозомопатии, така да ги наречам. Третман исто така нема, во зависност од тоа што е, може само да се делува на состојбите кои што следуваат со текот. Меѓутоа, да речеме, ако се работи за Даунов синдром и има одредена срцев проблем, значи треба тука да се ангажираат кардиолози, можеби нека операции така натаму. Меѓутоа, лечење на таа состојба нема. Зошто е тоа така? Конкретен пример, пак ќе кажам, Даун синдром, имаме трета копија на 21-иот хромозом во сите клетки на организмот. Така да не постои третман кој што може тоа нешто да го смени. Не се работи за болест, се работи за синдром, односно за состојба, која што не може да се лечи, но затоа не значи дека тие личности не можат да имат квалитетен, здрав и среќен живот, како што гледавме пред 2 дена, кога беше светскиот ден на децата и на лицата со Даунов синдром. Значи, они голем дел од тие со хромозомски промени може да имат здрав, среќен и квалитетен живот, да се вклопат, да се инклуцираат во општеството, да дадат свој допринос. И ние не треба да ги отфрламе, треба да бидеме отворени кон нив, затоа што нивните состојби не се стекнати. Тие се вродени и како такви не можеме да смениме ништо во врска со тоа. Не можеме веројатно да знаеме зошто некогаш до некаква грешка. Не може да се каже. Иако здрав начин на живот треба да практикуваме, така? Секогаш. Да. Да го слушнеме и следниот гледач, следното јавување и ќе го доделиме ваучерот за дигитален апарат за мерење крвен притисок Sendo Advance. Добар ден, кој ни се јавува?
Добар ден. Дали имаме следно јавување? Да ве слушнеме и вас, ако не продолжуваме со разговорот, па некаде пред крајот на емисијата ќе вклучиме уште еден гледач за да му го доделиме овој подарок од нас, од Визита и од Сенто. Ќе се обидам само уште еднаш, дали имаме некого на линија? Не, добро. Бидејќи така одиме веќе кон крајот на емисијата, ова последно прашање го оставивме некако за крај, иако ако ни остане време уште еднаш во многу кратки црти ќе ги повториме сите оние работи кои што можеби некој на почеток не ги слушнал или не ги запаметил. Посебно актуелни во последно време се оние неинвазивни испитувања, односно тестови преку крвта на мајката да се одреди генетската состојба на бебето. Што ќе ни кажете околу сето тоа? Значи, сведоци сме на се поголемо комерцијализирање на неинвазивните пренатални тестови. Доколку некој се прашува што е тоа, ќе спомнам само неколку комерцијални имиња на тој тест, за да можат луѓето да знаат за што станува збор. Се работи за НИПТ тест, Нифти, Транкилити, Верити, Хармони, Матернити 21, Трисоми 21 и така натаму. Значи има комерцијални имиња за овој тест, но всушност целта е преку крвта на мајката да се изолира генетскиот материјал од фетусот и на него да се извршат одредени испитувања со генетско секвенционирање за детекција на одредени, значи само одредени хромозомски промени. Тестот е многу надежен, така да кажам, значи има голема специфичност, голема сензитивност, но сепак сакам да им напоменам на пациентките дека тестот е скрининг, генетски скрининг се врши. Тоа значи дека овој тест не може да ја замени прецизноста на диагностичките генетски тестови. Она што го направивме како споредба, нели, од инвазивните и неинвазивните на самиот почеток. Не може да ја замени инвазивната диагностичка процедура амниоцентеза или хорион биопсија, информациите кои што се добиваат со нив и впрочем и затоа се лимитирани во однос на детекцијата на сите можни хромозомопати. Ќе напоменам дека повторно дека тестот е доста добар, меѓутоа врз основа на позитивни резултати од истиот не може да се донесе одлука за понатамошниот тек на бременоста. Повторно, доколку има да речеме позитивен резултат, мора да се направи да се диагностицира точната состојба. Повторно да се направи пренатален инвазивен цитогенетски тест. Така да многу е важно и пациентите и лекарите да имаат соодветни информации, многу е важно советувањето во врска со овие тестови. Значи, како што не секоја пациентка е спремна или подложна за амниоцентеза, односно погодна за амниоцентеза, така и не секоја пациентка е погодна да направи неинвазивен пренатален тест, посебно ако ултразвучните параметри, макар и малку отстапуваат од нормалните вредности. Да, можностите се многобројни, па кога и трудниците нели читаат, се информираат, се разменуваат меѓусебни искуства и сакаат веројатно по неинвазивниот, полесниот, поедноставниот пат да го одберат така за некакво испитување или проверка која што нели. Така, значи ќе апелирам до сегашните идните мајки, бремените жени, тие одлуки за пренатални тестови да не ги донесуваат сами, секогаш да ги донесуваат во согласност со искусни гинеколози, кои што ќе им дадат совети за понатамошниот тек на бременоста и ќе ја следат нивната состојба континуирано и ќе можат да препорачаат за конкретната пациентка конкретни мерки и тестови. Што е потребно и што треба да Точно се направи, бидејќи секој дополнително подложување нели на испитувања, можеби некогаш и нема да има голема потреба од тоа. Точно така. Зошто да се става како што сме соочени со предиагностицирање, повеќе не плаши и не плашат тие пациентки кои што не доаѓаат редовно на контроли и кај нив може да се пропушти нешто и така да пак ќе апелирам до пациентките редовна контрола во текот на целата бременост, затоа што не се само аномалиите на плодот
туку и самата бременост така, може да, да има да. собствени проблеми, така да апелирам редовно да се контролираат и сите одлуки да ги носат заедно со гинеколог. Така, не на своја рака, сакам или не Точно сакам, така. она што е препорачано да се направи, она што не мора и не мора да се прави. Точно Можеме ли повторно на крајот само да ги повториме сите оние најважни работи кои што ние во текот на целата денешна визита ги споменавме? Така, значи, пак ќе кажам дека пренаталната диагностика е збир на техники кои што го утврдуваат здравето, состојбата и развојот на нероденото бебе за детекција на секакви отстапувања. Главни се ултразвучните прегледи, така да ги молам трудниците редовно да се контролираат. Понатаму им е достапен, широко достапен трипл тестот или приска, биохемискиот скрининг, а доколку за тоа има потреба да не се плашат од ризици за амниоцентеза. Нема потреба они да се оптеретуваат толку многу со ризикот за амниоцентезата, посебно кога се уплашени за исходот од резултатот. Така, Значи, не е толку страшен ризикот од амниоцентезата доколку за тоа има потреба, колку што може да биде добар или лош резултатот и да ја смири пациентката или пак да се донесат одлуки за понатамошниот тек на бременост. Така, бидејќи не треба да постои оној став дека амниоцентезата сега веќе воопшто нема потреба да се прави, бидејќи има милион други начини, нели, постапки, методи со кои може да се откријат. Да, Така. значи диагностичките тестови единствено може со амниоцентеза да се утврди. Така, да. Да го вклучиме и последниот гледач за денеска, кому му доделуваме ваучер за дигитален апарат за мерење крвен притисок Sendo Advance. Добар ден, дали имаме гледач на линија? Еве, јас сам овде да го покажем и само да кажам збор 2 за карактеристиките, дека е мощно лесен и едноставен за употреба, со притискање само на едно копче ги покажува вредностите на крвниот притисок, дури и при постоење на аритми, односно неправилни отчукување на срцето. Јапонски апарат со долгогодишна традиција на квалитет и 5-годишна гаранција на самиот апарат Sendo Advance. Одличен апарат за домашна диагностика. Добар ден, дали го имаме гледачот на линија? Повелете да ни се представите. Ало? Да, ве слушам јас. Да, повелете. Добар ден. Добар ден. Да. Ке го намалите ли тонот на телевизорот? За да можам јас... Јавуваше Нада Коцева од Штип. Нада Коцева или Поцева? Од Штип. Коцева. Коцева, така? Да. Да, добро. Морам да си прашам 2 па, ако треба и 3 пати, за точно да го слушнам името и презимето, бидејќи го внесувам на овој ваучер. Еве, госпоѓа Нада. Вам денеска ви го доделуваме дигиталниот апарат за мерење крвен притисок Sendo Advance. Вашето име и презиме впишано на овој ваучер, ќе дојдете овде кај нас во Канал 5 телевизија, ќе го земете ваучерот, а потоа со него ќе си го земете и апаратот Sendo Advance, одличен апарат за домашна диагностика. Во минатата сезона на визита, па и во оваа сезона на визита обезбедивме за многу семејства, бидејќи е потребно да се контролира, односно пред се да се мери крвниот притисок, а потоа доколку има потреба и со редовна контрола и регулирање да го намалите ризикот од проблемите здравствени кои што може да се појават и понатаму. Доктор Маринела, јас овде би ви се заблагодарила веќе пред крајот на визита за вашето денешно учество. Верувам дека ова се специфични теми можеби за разговор, ама добре дојдени се секогаш како информации да ги знаеме, да бидеме добро информирани и самите трудници, а некогаш и нели родителите или обкружувањето, роднините, па да пренесат некое искуство кое што во секој случај би било позитивно за сите. Да, значи се надевам дека делумно барем објаснив нешто што може да ги интересира сегашните мајки и идни мајки. Благодарам што ме поканивте во вашата емисија. Так, верувам дека и во некоја следна прилика, повторно за ова или пак за нешто друго што е од доменот и о вашата област, имаме можност да разговараме во визита. Секако. Почитувани гледачи, тука го завршуваме ова денешно издание. Нова визита имаме во понеделник, по вестите во 11 часот. Ке имаме нова тема, ново гостување, нов доктор, па и нови можности за ваши прашања и учество во нашата емисија. Останете и понатаму со програмата на Канал 5 телевизија, најдобрите совети во продолжение со Милена и нејзините гости.